prilep, ubav, tajnstven, nezapidljiv, magičen, temeni sreken, studen, a sepak pekolen, a za nas prilepčani dom. Тоа е Прилеп, градот под Марковите кули, Марковиот град во златното срце на Пелагонија. Зависници од адреналин, оние кои секогаш се обидуваат да се качат се повисоко, да одат се побрзо и да возат таму каде што некој не би одел ни пеш. Кој би работел вакво нешто? Зошто некој би го правил ова? Одговорот е едноставен. Тие живеат токму за ова. Велосипедот им е живот, а живеат за адреналинот. Не можат да живеат со помислата дека еден ден ќе престанат. Па може би и не треба да се престане. Треба постојано да се биде во движење. Треба секогаш да се остане млад. Тогаш сонот станува реалност. Тогаш она што си бил и она што си станал се дел од тебе. А другите знаат дека ти си повеќе од човек.